Добар ден, почитувани гледачи. Карциномот на дебелото црево е многу често малигно заболување, сериозен проблем за современиот човек, болест која зазема епидемиски размери посебно во развиените земји. Како и кај повеќето малигни заболувања, така и кај карциномот на дебелото црево, превенцијата е многу важна, која што ќе придонесе за негово рано откривање, рано дијагностицирање и навремено почнување со соодветниот третман, а тоа пак ќе значи успешно лекување на болеста и подобра прогноза за самиот пациент. Во денешната визита зборуваме за причините, симптомите, начинот на дијагностицирање, третманот, лекувањето и се разбира превенцијата на карциномот на дебелото црево со доктор Гордана Божиновска-Беака, доктор на медицински науки, специјалист по обшта хирургија од градската обшта болница 8 септември. Добар ден, доктор Гордана, и добре ни дојдовте. Ќе почнеме на почеток со анатомијата, функцијата на дебелото црево за болестите и најчестите проблеми кои може да се јават и евентуалните компликации од кои најсериозна е секако карциномот на дебелото црево. Некако со ред, за да ги споменеме и причините и симптомите и ризик факторите. Во ред. Би сакала прво да кажам дека, на жалост, представува карциномот на дебелото црево трета причина во светот на смртност за малигнитетите. Дека се најголем процент на пациенти од најразвиените држави во светот, од Америка, од Австралија, од Канада, а најмал процент се од најсиромашните земји. Што значи дека стандардот и парите не го чинат се тоа што ни треба во животот, посебно здравјето. Дебелото црево е орган кој што е на завршетокот на дигестивниот тракт. Анатомски се дели на неколку делови. Има цекум, па асцендентен колон, значи нагорен, па трансферзален колон, па надолнен колон, па има еден дел кој што е како буква Т, се вика сигма, и правото црево ректумот со аналниот канал, кој што е завршниот дел, кој што се исфрла фецисот. Основна функција му е да апсорбција на течности од релативно течната маса која што доаѓа од тенкото црево во дебелото црево, е со поредка конзистенција. Во дебелото црево се абсорбира водата и се формира фецесот како таков и се исфрла. Орган кој што е битен, орган кој што е голем, може да биде помеѓу 1,2 метри е должината на дебелото црево, така да има доволно простор за многу болести да се закачат. На кој било дел? Значи, од воспаленија, од бенигни работи, па до најлошиот карцином на дебелото црево како болест за една единка. Нешто што е битно е начинот на живење кој што го имаме. Значи, живееме еден лоши навик имаме сите, да јадеме неквалитетно, брзо, мрсна храна која што содржи многу масноти во себе, храна која што е многу љута, зачинета, не се пија доволно течности, значи водата е, како да е, не знам колку скапа, која ќе прашате пациенти, дали пиеш вода доволно, колку е тоа, па пијаме една-две чаши на ден, значи сегде во сите новините ги отворите, базар, на фризер, кога одите на козметичар, сегде пишува колку треба да пиете вода, дека вода мора да пиете, значи мора да имате добро празнење, за да тие отрови што се содржат во фекалите да се исфрлат од организмот, да не остануваат натри, да не го трујат организмот. Значи, имањето на секојдневна столица е нешто што е битно во секојдневниот живот. Проблеми од типот на имам некое крварење кое што ми е недела две, па ќе го немам, па недела две, па ќе го немам. Често пати се уште по младата генерација не толку, ама по старата негде так, средна возраст и по старите се уште го рачунаат тоа како срамна регија, како преглед кој што е срамен, кој што не е многу пријатен за пациентот, не е многу пријатен да отидеш и да кажеш дека имаш тамо проблем, посебно во помалите места, па што ќе кажат други тако дознаат и така. Значи, ништо не е срамно, ништо не е страшно. Преглед како преглед, треба да се отиде и да се побара, ако ништо повеќе, макар консултација со лекар. Така, за да ја направи правичната проценка. Матичните доктори, кои што се на
првата линија, да кажам, борбена за со пациентите. Често пати кога ќе влезе пациентот од врата, мислам тоа се податоци кои што пациенти ги кажуваат, што ти е, крварам, а ништо, имаш мајас или имаш хемороиди, чепчињата ќе се препишат, мастите и толку. Значи, ретко кои од матичните доктори прегледува дигиторектален преглед, за да, ако ништо повише види, дали е тоа крварење, какво е тоа крварење, дали го има вистина или е се појавило нешто инцидентно, и да го препрати понатаму каде што треба. Или онде ги направи основните базичните испитувања за тоа. Значи, пациентите, кога ќе почувствуваат некоја промена во смисол на надуеност, на нелагодност во абдоменот, на појава на крварење кое што не е константно, значи, би требало да забележа дали е тоа свежа крв, дали е темна крв, дали се угрушци, мислам, коагулумчиња, дали се... И со сите тие информации да отидат кај матичниот доктор. Матичниот доктор би требало да направи преглед, или да го препрати пациентот понатака за преглед. Доколку веќе не го направи, така каде да го укаже? Каде што би се пристапило до некои си основни, базични, чисто информативни испитувања за да дознаеме за што, што бараме понатаму од пациентот. Значи, не мора одма секој што ќе влезе и ќе каже дека има проблем, ние на колоноскопија да го пратим. Така. Значи, се или прави пак и тие симптоми по долго време да траат, така? Да, ако тоа е обично, да, карцинома на дебело црево е болест која што споро напредува. Значи, потребни се години за да дојде до развој на нешто. А тие години, обично карциномат кога на почет, во почетните стадии има, кога е, нема симптоматологија некој пациентот што ќе каже јас сум тешко болен. Кога ќе се појават више симптомите, тогаш е малце задоцнето. Обично се тоа на преднати стадиуми, било да е тоа проширено, лимфогено, хематогено, дали има метастази оддалечени. Така да би требало да има некои редовни прегледи медицински, кои што сега повеќе што се приватни фирми од овие поголемите имаат една добра пракса да персоналот го носат на систематски преглед. Така да се откриени многу карциноми на дојка кај жени, се прави скрининг тест за крварење во столица, се прави ехо на абдомен. Така да често пати се ноѓаат некои симптоми кои што ќе ја запала таа некоја иницијална каписла кај пациентот, за да он треба да продолжи со испитување во тој смер, да дојде кај лекар и да каже, знаете што, јас бев на систематски, па ми најдоа ова и сега што понатак. Е, тука више доаѓаат докторите кои што си ја работат својата работа како треба. Така да. Значи, преглед еден обавезно дигиторектален, да се види што е и како е, дал се хемороиди, дали е тоа свежа крв, дал се надворешни, внатрешни хемороиди, да се направи преглед, значи, обичен, најобичен преглед у амбуланта, секоја што може да се направи. Да се направи една лабораторија која што доколку постои карцином, ќе покаже анемија и ќе покаже покачено ниво на маркери. Маркерите се нешто што е ориентациона, значи не значи дека секој што има нешто малце покачани маркери има карцином да се распаметува човекот, нити значи дека секој што ќе добие позитивен окултен тест има карцином на дебело црево. Значи он ја фаќа крвта која што железото од крвта која што може и од различна храна да биде и од хемороид да биде, така да е звоно на аларм. Не значи дека пациентот е болен од карцином ако има позитивен окултен тест. Ама ќе биде попредпазлив и ќе прави почест. Кога ќе да знаете што јас направив скрининг и позитивно ми е и сега готов. Значи, матичниот треба да објасни на пациентот што би можело да се добие и што значи тоа што ќе се добие. Некои смерници да даде на пациентот. Доколку тоа е позитивно, се оди на и се постави сумнение на ехо дека има некои промени, можда и тоа, тогаш се оди на златен стандард што е за карциномот на дебело црево, тоа е колоноскопијата, која што исто така кај пациентите е непотребно страшен преглед представен. Или отпорот кај што го имаат. Па е болен, па е, не знам, значи колоноскопијата е преглед како и секој друг. Трае можда малце подолго. Не е нешто страшно, е непријатен, ама болен дека е нешто многу не е. Меѓутоа, пациентите од незнаење и од неспремност обично се згрчени, се уплашени, се и они, значи, само што ќе се доближи до него, почнува да викаат доле.
Значи, треба да им се објасни на пациентите, да се смират дека ќе добијат они премедикација. Сега има и со анестезија да се прави тој преглед. Веќе во денешно време и многу полесно тоа за правење. Значи, да. Има априори одбојност према колоноскопија. По младите генерации не толку. Значи, по младите генерации се, ја викам, имаат многу поквалитетен живот од нас. Значи, има сега сегде теретани, физичката активност е многу важна за човечкиот организам, па меѓу другото и за еден од факторите кои што го спречува развивањето на карциномот. Значи, пазат на исхраната, бројат калории на оброк, сите одат во теретани, вежбаат, избегаваат мрсна храна, избегаваат алкохол и во големи количини секојдневно, така да имаат некој поздрав начин на живот. И ќе го намалат ризикот за во подоцнешните години, може би, да би се појавило. Ќе го намалат ризикот, затоа што сите од нас носиме некоја генетска предиспозиција за нешто. Доколку таа генетска предиспозиција е за некаков карцином, ако во фамилијата имаме фамилиарна анамнеза, родители, дедо, баба, кои што биле болни од такво нешто, и се накалеми нездрава исхрана, на тоа се дае едно плодно тло фактички за да се развие болеста, тогаш болеста може да се развие. Не значи дека секој што имал дедо или татко или мајка болен ќе го добие карциномот. Да. Меѓутоа постои некоја предиспозиција за тоа. Доколку тоа се поклопи со надворешните фактори, со негрижата на пациентот за собственото здравје, тогаш може да дојде до развивање на карцином на дебело цело. Така и оние кои што се со фамилиарна предиспозиција не треба да чекаат да се појави нешто, значи, треба редовно, да се оди на редовни контроли. И возрастната на запад, граница, кога ќе се прават контроли. Отидат, јас имам некои пријатели кои што се на живеат по долго време надвор, значи од општина добиваат покана за да направат колоноскопија. Значи тоа е толку сето влезено во рутина на запад, кај нас далеку сме од тоа, ама сепак почнува помладата генерација посебно, која што достапен е интернетот, нели читаат разноразни информации, така да почнуваат повеќе да се грижат за се. Така да. Кога споменуваме малигни заболувања, причините најчесто или во најголемиот дел се непознати. Кај карциномот на дебелото црево, генетскиот фактор, исхраната, појавата, значи, на полипи и некои, значи, други факти може ли да укажат? Постојат болести кои што може да бидат база за надоградување на карцином. Так. Тоа се болести кои што се од воспалителен карактер, аденоми, значи полипчиња мали, кои што се најдени при рутинска некој преглед на косоколоноскопски, пошто колоноскопијата сега има некои луѓе кои што преферираат неинвазивна колоноскопија, меѓутоа виртуелна, меѓутоа јас лично не ја преферирам таа, затоа што доколку и се најде нешто, тогаш треба да се земе биопсија, а со виртуелната не може да се земе, па пациентот повторно се чисти, так, па повторно се праќа на колоноскопија, јак. Значи, колегите тоа го работат интернистите, некаде го работат и хирурзи, меѓутоа во главном го работат интернисти, гастроентеролози, колоноскопскиот преглед. Доколку најдат нешто сомнително, или поголем полип, или некоја уцерозна промена, или некој стоп во пасажата на цревото, се зема биопсија, неколку 5-6 биопсии, кои што тоа се парченца од кивото, значи се земаат со една мала штипка, кои што се испраќаат понатаму на хистолошки преглед. Тоа значи на преглед под микроскоп, кој што патологот ќе каже да овде има променети клетки, дали се преканцерозно, дали се канцерозно, кој стадиум ја може да се каже и така. И после од тоа, со тој наод пациентот, доколку се потврди присуство на карцином, доаѓа кај хирургот. Исто така се прави во денешно време и трансанално ехотомографија, за да се види доколку се докаже присуство на карцином на ректумот. Се прави, се влага со сонда и се гледа дебелината на зидот, односно пробојот на карциномот во зидот, пошто е многу битно да се види во кој стадиум е болест. Доколку е тоа само на слузницата на цревото, значи ако се работи за некој полип кој што полека малигнизира, расте, треба да се прати, значи ако се видат полипи, да, треба да се прати пациентот, да оди на редовни контроли и да се јави на тие редовни контроли кои што ќе му ги закаже докторот. Доколку тоа расте и се зголемува и се воспали или се појави некоја некроза на полипот, тогаш тоа треба да се земе биопсија и треба да се извади.
Некои полипи колегите интернисти ги вадат ендоскопски, меѓутоа за се си има своја индикација, докторот што го работи тоа ќе каже ова е да за мене, да ова е за хирурги. Така да, и на крај секако предоперативно се бара да се направи компјутерска томографија и магнетна резонанца за да се види пробоја, да се види дали е тоа дисиминирано, ако е дисиминирано, каде е дисиминирано, дали има жлезди околу, дали има пробој во други органи, значи да е пробиен целиот зид на дебелото црево, да се залепени други органи, да има дисеминација, карциномот се шири хематогено, и лимфогено, значи сем зголемени лимфни јазли кои што може да бидат ние кои ќе отвориме, гледаш ја жлезди многу, ама ги вадиме и се надеваме дека се од воспалителен карактер, дека не е тоа малигно, меѓутоа така. Хистологијата е немилосрдна и покажува се. Така, да. После тоа, од кај нас со резултатите кои што се добиени во нашата болница конкретно, сега можам да зборам за нас, пациентите ги препраќаме на онкологија, каде што колегите од онкологија врз основа на добиените резултати од патохистолошкиот наод од оперативниот лист гледаат што е направено, кој стадиум е од патолошкиот наод гледаат и според протоколи што они си ги имаат, кажуваат дека ова е за терапија, ова не е, ова е за ваква терапија, она е за таква терапија и така. Така. Од кога хирургот ќе се ја заврши својата работа. Да. Оние болести на дебелото црево кои што и предходно ги споменавме, многу честа патологија кај популацијата. Дали и нервозното дебело црево и кроновата болест е на тенкото, ама се случува така да го зафати и дебелото црево доколку не се контролира, значи, доколку не се лекуваат, може да се искомплицира. Постојат болести кои што може да се искомплицираат со малигнизирање. Так. Муцерозниот колит е еден од тие болести. Кроновата болест е таква. Постојат различити синдроми кај деца кои што се вродени, проблеми со дебелото црево, кои што може да направат терен за да дојде до малигнизирање. Така, меѓутоа, сето тоа зависи... Не значат опасност, нема не, смисла да ги исплашиме, бидејќи секој има нешто од ова, така да, да, така да, да. Меѓутоа, да бидат внимателни, така, доколку веќе има треба, таков проблем. Кога више се знае дека има проблеми, треба да се одат на редовни контроли, да се прати се состојбата и лекарите секако ќе реагираат на време за да, иако нешто се појави, на време се одстрани и со тоа да се реши проблемот. Да. Пошто има, ако е некоја почетна промена во клетките, која што е алтерација, дали се диференциран и дали не диференциран карциномот од клетките, доколку се работи за мали полипи со полипектомија, се решава проблемот, да не мора да дојде хирургијата на, на сцена, меѓутоа, за жал, кога ќе се појават симптомите, тогаш е више болеста во некој си понапреднат стадиум, дури честопати кај постари лица обично кои што се или недоволно ажурни сами за себе, кои што се во подминати години и се до тоа се ај стар си, па не јадеш, па јадеш, па ваму, па таму и доаѓаат во стадиум кога како некои нормални реакции или значи, нели процеси ги сваќаме. Значи, комплетен стоп на цревото, кога луѓето запаѓаат во еден преплет на црева или усна состојба ние го викаме, кога е единствено нешто што може да се направи е да се извади кеса надвор, најчесто и туморот не е можно да се извади, значи тоа е дисиминирано, расширено, блок тумори се работа тогаш. Значи тоа се многу запуштени случаи кои што не би требало во ова време да ги има, ама на жалост ги има. Така. Хемороидите или хемороидалната болест, така, честа застапена кај популацијата, може некогаш зад хемороидите да се крие ваков проблем со карциномот? Може. Тие си се посебна патологија сама може за себе. Може и пак доаѓаме на она првично да. Што го кажував, дека хемороидите, бидејќи значи, има многу луѓе кои што мака мачат со хемороидите. Кажат дека јас имам хемороиди, значи треба да види доктор и да каже да имаш хемороиди. Пошто може да има крварење, а да не е хемороид во прашање. Значи, треба да се потврди тоа дека јас имам хемороиди, комшијата ми кажа дека е тоа така. Меѓутоа, треба да се отиде и да се пригледа и да се каже да, имате хемороиди, треба овака и оваква терапија да примате месец дена, после тоа треба да се направи ваков преглед, таков преглед. Значи, да се потврди дека се само хемороиди во прашање. Така, да. Јас пошто доаѓам од старата бивша војна болница, да. Каде што постарите колеги беа сите ученици на ВМА, и они има една така крилатица која вика хемороиди су дим ватре која негде гори.
Значи, треба во секој случај, доколку нешто со организмот се случува што не е вообичаено, што не е нормално, што прави проблеми во секојдневниот живот, побарајте помош. Значи, не е дека нешто страшно ќе се случи. Меѓутоа, да бидете сигурни и вие, и пациентите, дека и е тоа така. Не или ако има некаков дека проблем, ќе почнеме на време да го контролираме или така, да го лекуваме. Значи, карциномот да е болест која што доколку се фати на време, е излечив. Значи, ама посебно тоа значи овој карцином да биде на дебелото црво, така? Стадиум, значи да биде, ама тоа се прави се со редовни контролни прегледи, редовни систематски прегледи. Имам анемија, е ништо, железо, коприва ќе пијам. Значи, така. Тоа се последиците, се третираат последиците, така, причината или некаков симптом да се пробуваме да излечиме, а постојнат значи, анемија, да, проблем. Може да има и од, не знам, кај жени, од крварење, менструално, од се, меѓутоа, треба да се каже, да, навистина е тоа, немаш ништо друго. Пошто може да биде, е, ова е ова, и тоа доди 2-3 години. Ја сега скоро имаше кај нас во болница еден пациент, кој што од провинција беше дојден, значи, пациентот беше 30 и некоја година, 2 години го третирале за хемороидна болест, а човекот испадна на крај дека има карцином кој што заврши со ампутација, со расширени болести. Значи, тоа е нешто многу сериозно, кој ќе каже некој дека има крв, значи, треба да се прегледа. Не дека сигурно има, така, ама да се прегледа и да се види. Да, имаш или не, немаш. Така, посебно што нели епидемиски размери зима. Можеме да кажеме, лошата вест е дека е значи, многу расширен, според, а добрата ако на време. Некои нови што се годишно околу милион луѓе се разболуваат од карцином на дебело црево, околу 500.000 луѓе умираат како последица на таа болест. Така. Значи, и тоа се бројки кои што се респектабилни и кои што навистина треба алармо да го запалат кај луѓето за да сами се погрижат првично за својот начин на живот, значи за ова темпо на живот, на стрес, на брзање, на трчање, на невежбање, на гојазност, што е многу лоша за карциномите, за било која болест е лошо. Меѓутоа има пациенти кои што прифаќаат сугестија, има пациенти кои не прифаќаат. Мене ми се случува одам кажа докторка, знаете ли вие која ја инвестиција имам во овдека што го имам направено? Камам да, ама погрешна ви е инвестицијата на погрешно место вие. Значи, треба прво сами да си го слушаме собственото тело, да го пратиме и да знаеме дека на сите од нас, ако ни се случува нешто, да сме надуени, да имаме нередовно празнење, да имаме пролив па запек, да имаме проблеми со квалитетот на столицата. Значи, побарајте помош. Отидете кај лекар и кажете, мене ми се случува ова и ова и ова. Има ли место за загриженост или нема? Лекарот сигурно ќе го сослуша и ќе каже да, треба да се направи уште ова дополнително испитување или не, не треба да се направи. Така да, оние кои веќе ќе ги почувствуваат тие симптоми не треба воопшто да размислуваат да или пак да чекаат за да одат тоа, да, значи, на преглед. Било кајматичен, било и замолете го, ако не ве прегледа, онда ве препрати кај што ќе ве прегледаат. Така да. Да ги слушнеме и гледачите и нивните да прашања. Добар ден, повелете. Веќе сте. Така, вклучени сте во визита, повелете со прашањето. Прашањето да слуша, гледам дека се утре имате разговор, да не може да поставам прашање. Може секако, да, повелете. Да. Ќе прашам докторката, дали да јас сум гледач кој на 63 години, некаде 64, аспектал. Од моето детство јас имав чир на 12 палачно, ево што го викаме, кажуваме тоа е дебелото црево. Дали тоа се по долги години ира како карцином, како кенца, рак на дебелото црево? Затоа што многу добро памтам во моите 14-15 години, јас го имам од 14-15 години, многу добро памтам мојот доктор, прво во тоа време, сметаме сега, јас сум 63 години, пред
толку години докторот се плашеше да ме прати на снимање на рентген, јас сум од Битолскиот крај, за да испита дали, дали што имам проблеми, кога најдоја чир на 12-то палачно стрево. Така, во моментов нешто имате некаков проблем или пак евентуално прашувате дали тоа би можело да биде... Сега во моментот од време на време да имам тоа крварење што го пишуваме, една танка бела црвена крв, можам да кажам на, на месец на два некаде. Добро, испитување, бела, проверка, преглед, крв. Имате ли направено нешто такво? Сте биле за... Видете, со, имам направено колоноскопи, што докторката го спомна тоа, колоноскопи, извадија таму докторите, некој бриз от тоа, и тоа вика, дека не е ништо, не е ништо повеќе, не е нешто страшно, али повторно баш пред, да кажам, некаде пред еден месец, повторно имав во преку изметот, мислам, кога преку тоалетот имав некој повторно крварење. И некаква промена, да. Во ред, ви благодарам во интерес на времето и за другите гледачи. Доволно беше ова што ни го кажавте. Значи, вака тоа што сте имале чир на желудник, тоа сигурно не имате црвена свежа крв во столица. Тоа дори дојде до доле, до, до излезе како столица, станува црно, темно, малинасто. Свежа крв, доколку имате, најверојатно се хемороиди, меѓутоа, ако сте направиле колоноскопија и ако колегите ви рекле дека нема ништо, тогаш треба да им верувате и да кажете дека нема ништо. И доколку ви кажале дека треба да се јавите на визеле и биопсија, треба да се јавите на редовна контрола кога ви е закажана, за да тој преглед, ако треба се повтори, ако постои некое сомнение и ве пратат известен период временски, тогаш треба да се придржувате до советите кои што ви се даени од лекарот, а да избегнувате љуто и зачината храна, пошто нашиот народ многу сака љуто, и да избегнувате црно вино. Епа, сте подобрува апетитот, нели со лутото, така? Па не сум баш убедена дека е тоа така, ама добро, во ред. Значи, ако ви рекле дека немате ништо, веројатно немате ништо, сигурно немате ништо, меѓутоа, сигурно и ви закажале некоја контрола ако ви земале биопсија, значи постои некоја причина зашто ви ја зеле таа биопсија и ви закажале контролен преглед дали за година, дали за две, дали за шест месеци. Придржувајте се до тој тајминг за контрола. Така, добар ден и за следниот гледач. Повелете, ве слушаме и вас. Добар ден. Повелете. Добар ден. Се јавува, моментално сум пациент на диализа. Е, сега, ме слушате? Ме слушаме, да. На диализа сум доста години. Е, сега ми се јавува од време на време, може на 7-8 месеци, црна столица, која трае едно 2 до 3 дена и се прочистуват. Меѓутоа, кога идам понадвор, значи голема нужда, на стално, на самиот почеток од изметот, се појавува столица која е као другачија боја, као друга форма, не она као нормална. Е, сега, јас имам правено гастроскопија, меѓутоа колоноскопија немам. На гастроскопија, така, као нека, нема некои поголеми проблеми. Е, сега, сакам да прашам за колоноскопија. Пошто сум ја на диализа, би направил ја тоа колоноскопија. Меѓутоа, проблем е чистењето на дебелото црево кое е захтевено 4 литра вода да се испијат пред да се оди на тој преглед. Е, се, тоа е много, много голема количина на вода која јас не мокрам, нормално бубрезите ми се извадени, двата полицишнични бубрези. И се, како тоа да се изведи, со, дали може со нешто друго да се прочисти цревото? 4 кила вода едноставно не сум во состојба да испијам. Така. Значи, вие ќе се јавите на одделение за гастроентерологија, ентерохепатологија, кај што живеете во некој поголем центар близко до вас што е. И интернистите тоа знаат како треба да го направат. Тоа нема ви одеднаш да испиете 4 литра. Тоа ќе се разреди во 2 дена, во 3 дена. Ке... Предходно ќе ви прочистат со други работи. А важно е изводливо. Значи, треба да го направите
Доколку има потреба да се направи, може да се направи. Значи има начин како да се направи. Јавете се на лекар, веројатно ќе ве хоспитализираат дури тоа се прави, ама може да се направи. Така, добро. Му благодариме и на гледачот, бидејќи уште кратко време ни останува до крајот. Рековме, превенцијата е најдоброто нешто за раното откривање и дијагностицирање на карциномот на дебелото црево. Лошо е кога ќе слушнеме дека е во големи епидемиски размери, ама добрата вест е дека ако внимаваме, навреме препознаваме или редовно правиме прегледи, ќе има добра прогноза и за самите пациенти и за успешноста на лекувањето. Така. Значи најбитно од све е да имаме да го слушаме своето тело, така ви каже мојот учител. Значи, доколку приметите нешто што не е во секојдневието што вас ви се случува, болки во стомахот, нередовна столица, секојдневни нервози доведуваат до стресогени ситуации кои што имаат свој ефект и врз целиот организам. Доколку јадете неквалитетно, мрсно, многу обилно, доколку сте гојазни, таа гојазност е претежно во абдоменот, стационирана, тогаш може полесно да дојде до развој на карцином. Не дека ќе се развие, сигурно, меѓутоа поголеми ви се шансите да заболите од нешто лошо. Си го зголемуваме ризикот. Ако водите рачун за сето ова претходно што го кажав и на време побарате помош кога ќе приметите нешто дека ви се случува или одите на редовни систематски прегледи, помали се шансите такво нешто да ве задеси во животот. Никој од нас не знае што ќе му се случи во животот. Меѓутоа има работи кои што некогаш и сами придонесуваме за да се појават. Така, значи тоа да не го прави. Така да. Има некогаш ставови и размислувања кај луѓето, ако направам колоноскопија сега, следната треба да биде после 5 години. Сме го слушале вака во нашето значи, обкружување тоа и едноставно не се одлучуваат, освен кога нели лекарот на вистина ќе рече да морате порано да направите, ама ако не одат на преглед во тој период, ќе се изгубат можеби 5 години. Здраво дека не сме често да се прави. Докторот што е прави колоноскопијата е тој што кажува на крај на прегледот немате ништо, да. Се гледаме за 5 години, за 3 години, за 6 месеци, за година. Значи, верувате им на докторите. И тоа што ќе ви го кажат, придржувате се до тоа. Било да е хигиенодиететски режим, било да ви закажат преглед и контрола за толку време, почитувајте го и вашето и нивното време, значи јавете се тогаш на преглед која ви е закажано. Да. И вие ќе имате бенефит и здравството ќе има бенефит у крајна линија затоа што ако се направи се спречи развивање на болеста, се спречуваат и многу трошкови на пациентот и на фамилијата и на општеството за да дојде до лечење со зрачење, со хирургија, со сето тоа кошта многу. И време, и живци, и на крај живот на пациенти. Така, така. Слушайте ги докторите и одете на лекар на време. Така. Стравот да го тргнеме настрана, сето она што ни е потребно да направиме, како што треба бешиката да се празни комплетно и добро, така треба и дебелото црево. Абсолютно. Така, многу се важни тие препораки кои што лекарите Абсолютно. Ги велат во тој значи, хигиено-диететски пите режим, вода. Така влегува. Камилата е суштество кое што не треба да пие вода. Човекот треба да пие вода. И тоа сегде на книгите пишува доколку се не е диализа во прашање или так, нешто друго, да. Или срцева болест, или нешто такво. Значи, пиете 2 литра вода на ден. Јас им викам на пациентите, наполнете шише со кисело, со кока-кола 2 литра. И бројте ги чашите на колку маса, сте испиле. На маса ставете да, од саба или до вечер да го испиете. Так. Значи, пиете вода. Така, да. Да ги тргнеме настрана оние оправдувања. Не можам, не ми се пие, не сакам значи, и не ми е убаво. Значи, тоа е навика. Така? Ако почнете да пиете, ќе ви се пие. Така, како и за секоја навика друга, нели, Абсолютно. Во животот, без разлика дали Мора позитивна да или негативна. Некои норми што се на животот мора да се почитуваат. Не можеме ние да живееме без вода, не можеме и на кола, ако возите, треба бензин да ставите на бензинска, така да организмот си бара вода. Не може да функционира без вода. Така. Ви благодарам, доктор Гордана, Мола. За денешното гостување. Почитувани гледачи, останете и понатаму со нас.
Во денешната визита со доктор Гордана Божиновска Беака, доктор по медицински науки, специјалист по општа хирургија од градската општа болница 8 септември, зборувавме за карциномот на дебелото црево, кое што е многу често малигно заболување, сериозен здравствен проблем за човекот, современиот човек во денешното време на живење, но и нешто што може да се превенира, односно велиме лошата вест е дека зазема епидемиски размери, посебно во развиените и богатите земји, но добрата вест е што доколку навреме се открие и се диагностицира, многу подобро ќе биде прогнозата и за самиот пациент, но и многу подобро ќе биде и поуспешно лекувањето. Внимавајте како се храните, бидете физички активни, конзумирајте помалку мрсна храна, пијте доволно вода, доволно течност и бидејќи на тој начин го одржувате и оптималното здравје, но го намалувате и ризикот од појава на карцином на дебелото црево, посебно луѓе кои што се со фамилиарна предиспозиција треба да бидат малку повнимателни и редовно и предвреме да ги прават тие се редовни контроли кои што можат да укажат на некаков проблем. Ви благодарам за вниманието со кое не следевте. Останете и понатаму со програмата на Канал 5 телевизија.